По повеќегодишниот имотно-правен проблем, општина Карпош успеа да го реализира проектот кој ќе овозможи сообраќајна релаксација кај млечниот ресторан во урбаната заедница Владо Тасевски. Со пробивање на улицата Борка Талески и поставување на атмосферската канализација, конечно жителите од овој дел на Карпош ќе бидат задоволни. Продолжуваме со решавање на инфраструктурата во местната заедница Владо Тасевски во Карпош. Конечно ја пробиваме улицата Борка Талески, значи после 5 години проблеми од имотно-правен карактер, конечно ги разрешивме оваа година и ја пробиваме оваа улица, во која што правиме и атмосферска канализација. Целата инвестиција ќе чини некаде околу 9,5 милиони денари и заедно со останатиот дел од улицата Борка Талески, како и останатите улици што ги реконструиравме на територија на местна заедница Владо Тасевски, значи улицата Алжирска, Каирска, Анкарска, Багдадска, Борка Талески, како и останатите улици кои што ги реконструираме, значи вложуваме некаде околу 80 милиона денари, заедно со двата плоштади на млечен ресторан и на Педагошка академија, практично во оваа местна заедница инвестираме негде околу 120 милиони денари или 2 милиона евра. Заборавив да ја напоменам и капиталната улица Дрезденска, која што претходно беше направена и фекална и атмосферска канализација, целосно реконструирана улицата, како и улицата Ристо Равановски. Со ова практично ги завршуваме сите проблеми и ги решаваме сите проблеми кои што ги имаат граѓаните на територија на местната заедница Владо Тасевски. Јакимовски истакна дека локалната самоуправа инвестира во сите урбани заедници, а со изведбата на овој зафат ги решивме сите проблематични точки во урбаната заедница Владо Тасевски. Капиталните инвестиции ќе продолжат и во иднина, бидејќи се работи за граѓаните и подобрувањето на квалитетот на живеењето. Единствен партнер на општината се токму тие, а кога се работи посветено, резултатите се видливи, а граѓаните задоволни.